Под влијание на топол бран следува период на стабилно и многу топло време со дневни температури во поголемиот дел од земјава над 35 степени, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Особено топло ќе биде во четврток и петок, кога на места температурата ќе надмине 40 степени и ќе биде активно портокалово ниво на опасност од високи температури. Нашето подрачје од денес потпаѓа под влијание на многу топла воздушна маса, што ќе предизвика во следните денови времето да биде претежно сончево и многу топло, со висока вредност на УВ индексот, која што во следните денови ќе изнесува 10. Максималните температури денеска се очекува да бидат во интервал од 32 до 40 степени, со тоа што 40 степени очекуваме во југоисточните делови од земјава. Утре ќе биде уште потопло, па максималните температури ќе бидат во интервал од 34 до 42 степена, додека за време на викендот ќе имаме и благо опаѓање на дневните температури за околу 2 до 3 степена. Значи, сепак ќе се задржи многу топло, меѓутоа температурите нема да го надминуваат 40-тиот степен. Поради овие високи температури, во следните два дена, значи во четврток и во петок, во јужните делови од земјава ќе имаме портокалова фаза на опасност од високи температури. Во текот на утрешниот ден портокалова фаза ќе имаме и во целата земја. Од Управата за хидрометеоролошки работи и за следната недела најавуваат повторно стабилно и топло време со температури над 40-тиот степен.